На возраст од 27 и 49 години се возачите кои загинаа во сообраќајката што се случи вчера на патот Радовиш – Штип. Вчера во 18 часот и 5 минути во СВР Струмица било пријавено дека на магистрален пат А4 на излез од Радовиш кон Штип се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Пасат со радовишки регистерски ознаки управувано од МЛ, 27 годишен, од Радовиш, и патничко возило Опел со пробни регистерски таблички управувано од ЖГ, 49 годишен, од Радовиш. Информираат од МВР. На местото на несреќата починале возачите на двете возила, а смрт констатирал лекар од Здравствен дом Радовиш, додека 41-годишната ЈГ, сопатничка од возилото Опел, се здобила со тешки телесни повреди, констатирани во Медицински центар Штип. Увид на местото на несреќата извршил јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Струмица и екипа на полициската станица Радовиш, велат од МВР.